Добар ден, ученици, добро дојдовте во нашата е-училница на часот по физичко и здравствено образование. Часот го започнуваме со вежби за загревање на телото. Секоја вежба ја изведуваме со по неколку повторувања и одбројувања. Подгответе се. Почнуваме со вежби за загревање на главата. Наведнување на главата, напред-назад, потоа лево-десно со поглед и потоа кружни движења во десно и во лево. Направете го ова по 10 пати. Одиме со вежби за дланките. Ги испружуваме рацете лево-десно и правиме кружно движење на дланките. Напред-назад, а потоа горе-доле. Направете го ова по 10 пати. Одиме со вежби за рацете. Десната рака ја испружуваме нагоре, а левата надоле. Се подигнуваме на прсти и ја менуваме положбата на рацете. Го правиме и ова 10 пати. Следува вежба за карличниот појас и абдоменот. Ги поставуваме рацете на половина и правиме кружни движења на една страна, а потоа на друга страна. Потоа напред-назад, па лево-десно. Направете го ова по 10 пати. Следува вежба клекни стани или чучеви. Рацете ни се испружени напред кога клекнуваме, а ги испружуваме лево-десно кога стануваме. Го правиме ова 10 пати. Откако го загреавме добро нашето тело, следува играта куглање. Потребни реквизити за оваа игра се топка и, бидејќи сме во домашни услови, неколку пластични шишиња. Поставете ги шишињата во одредена форма, на пример во триаголник, оддалечете се од нив 2 до 3 метри, земете ја топката во раце и подгответе се за играта. Телото треба да ви биде поставено како на слика. Откако ќе се поставите вака, ја фрлате топката со цел да ги погодите сите шишиња. Изведете ја оваа вежба неколку пати, можете да си направите турнир со вашите братчиња, сестричиња или со вашите родители. Откако ја изведовме играта неколку пати, следува вежба за да го смириме организмот. Длабоко вдишуваме воздух со подигнување на двете раце над главата, се наведнуваме напред, при што издишуваме. Го правиме ова неколку пати. Следува одење на прсти. Направете околу 10 чекори. Потоа направете нормални чекори околу 25. Со ова ќе го завршиме денешниот час по физичко и здравствено образование. Се надевам дека ви беше интересна играта куглање. Ви благодарам за вниманието, се гледаме следниот час. Довидување!